колешке, многу ми е кратко времето, ќе почнам од Бочварски, затоа што него го спомнавте прв. Јас не знам дали вие не се срамите од него, ама јас се срамам што ми е министер. Јас се срамам затоа што моите сограѓани од Велес до Скопје плаќаат 240 денари патарина, нема услови да возиш како што треба. Плаќаат од Велес до Штип сега нови патарини. Плаќаат од Велес до Неготин, односно до Гевгелија, нови патарини. Колешката која што седи до вас, доаѓа од градот што е јужно од вас и има таму еден знак 4 километри дека има дупки. Човеков не најде две години време да ги пополни тие дупки. Па нели е срамота? Да не зборувам за Охрид Кичево, да не зборувам за 30 години железница што не можете да направите од Скопје до Софија. Навистина не знам како не се срамите вие од него. Па први треба да бидете иницијатори за негова промена. Понатаму, Велес ќе го биде, не се секирајте вие за Велес.